Ова е градот Водостар. Во него нема прочистителна станица за собирање и прочистување на отпадните води од домаќинствата. А токму ваква станица е од исклучително значење за граѓаните, за нивното здравје, но и за целата животна средина. За да се изгради соодветна прочистителна станица, многу е важна точната бројка на населението. Доколку бројката на населението не е прецизна, станицата може да се предимензионира и тоа да ги чини жителите многу поскапи отколку што треба. Доколку пак се изгради со помал капацитет, таа нема да ги задоволува потребите на населението и тоа негативно ќе влијае врз работењето на самата станица, врз животната средина и врз квалитетот на животот на граѓаните, како во нашиот измислен град Водостар, така и во кое било друго вистинско населено место. Во државава нема попис речиси 20 години, а во меѓувреме беа изградени неколку прочистителни станици, што покажа искуството со изградба на прочистителните станици во Радовиш, Кичево и Струмица. При проектирањето на пречистителните станици за третман на урбани води во Кичево, Радовиш и Струмица беше особено битно да се знае точен број на жители, економската моќ на населението и тоа дали живеат во стамбени згради или во индивидуални куќи. Во тој момент имавме многу стари податоци од 2002 година, поради што моравме да побараме податоци од различни институции, посовремени податоци, исто така да направиме различни математички и статистички пресметувања, се со цел да можеме да го тврдиме точниот број на жители во тој момент кој што ги има овие три града. Пописот на населението, домаќинствата и становите е важен предуслов за здрава животна средина. Немањето точна бројка на население пред се влијае врз квалитетот на животот на граѓаните. Точниот број на граѓани одредува големината на прочистителните станици за отпадни води. Доколку се направи погрешна проценка на бројот на населението, тогаш тоа негативно ќе се одрази врз самите граѓани преку повисок месечен надомест за прочистување на отпадните води. Ќе влијае врз квалитетот на процесот на прочистување на водата, ќе се користи поголема количина електрична енергија која ќе предизвика негативни финансиски ефекти. Во управувањето со животна средина е многу значено да постојат точни податоци за бројот на жители, исто така за нивната економска моќ, воедно за начинот на каде живеат. Сите овие податоци се значени за да се утврдат мерките кои што треба да се преземат за заштита на животна средина. За да се планираат и градат соодветни прочистителни станици кои ќе го подобрат квалитетот на животот на граѓаните и кои ќе ги заштитат нивното здравје и животна средина, потребен е попис на населението. Без попис нема добро планирање, нема општествен и економски развој, а нема ни здрава животна средина.